Се ногиме на промоција на 80-тиот роман Старецот и короната на авторот Јован Дамјановски. Ова е ваш 80-ти роман. Кажите ни, зошто тук му го одбравте насловот Старецот и короната? Се зборува за начинот на човекот да се избори за формула за преживување. И во овој роман се обидувам храбро да покажам дека во човечкиот живот треба да се научи човекот да верува во надежта и кога нема надеж. Овде, како порака на овој роман, е прво синтагмата народна да се молчи кога судбината зборува. Тие несретни луѓе кои се заболеја од оваа болест сватија дека стравот ни станува постепено како навика во човечкиот живот. Се плашиме од смртта, посебно во староста, кога сме во ризична група на живењето, па и од оваа болест, но одвика нема. Одвиката во среќата и несреќата. Во овој роман пишувам за човекот кој што успеа да најде формула за преживување, зошто сите имаме начин за размислување како да преживееме. Но во овој роман има и неколку работи кои што може да се споредат во нашиот живот, во обичниот живот. Овде се зборува за маските што ги носеме, според Карл Густав Јунг, и луѓето во обичниот живот се обидуваат да живеат со маски.